Што мислите за Safe City системот? Не мислам уште ништо. Да се тргне одма. Одлично, одлично. Многу деца загинаа, многу брзо се вози. Со алкохол воза децата, со дрога воза, значи мора да се стави некако крај на тоа. Ај Боже да проработи како што треба. Па, мислам дека е добро. Искрено, јас го поддржувам. Сакам да имам безбедност во сообраќајот. Ќе се навикнеме, нема да биде лесно, меѓутоа ќе се навикнеме да ги следиме правилата. Значи, мислите дека ќе воспостави безбеден сообраќај и ред во сообраќајот? Да, мислам дека ќе се воспостави ред во сообраќајот и мислам дека треба сите да бидеме свесни дека треба некако подисциплинирани да бидеме во секојдневието и во сообраќајот. Таква е намерата, дали таа ќе биде реализацијата, сѐ уште не знаеме. Малку сум скептичен, искрено, за дали ќе опстои системот толку многу долго да работи, дали ќе работи правилно, дали ќе ги доставува казните до тие што треба навремено, дали ќе нема грешки. Малку имам скепса за тоа, ама ќе видиме. Да. Како? Ако од страв од казните, ако ништо друго. Мислам и дека и државата ќе стани побезбедна. За младите тоа посебно се однесува, што јаки коли возат млади деца, не. Мораше да се воведи нешто, мораше. Дали вие сте возач? Да. Дали досега ви стигна порака од Safe City? Не, не. Да, сум. Дали досега ви стигна порака од Safe City? За сега не. Дајте му малку време, уште нема ни втор ден. Да, јас сум возач. И јас знам да згрешам. Дали ви стигна порака од Safe City досега? Не, не. Не возам многу често, меѓутоа сум учесник во сообраќајот. А дали досега ви стигна порака од Safe City? Не. Колку често вие како возач им застанувате на пешаците на пешачки премин? Па се трудам најмногу што можам, но како и секој човек, некој пат не проценуваме како што треба, ама се трудам најмногу што можам. А, обавезно, обавезно. Спор возач сум, мора да се застани, мора да се почитува пешачите. И ние сме пешаци, кои ќе не сме в кола, сите сме пешаци, ствари. Вие сте возач? Да, фала Богу. Колку често им застанувате на пешаците на пешачки? О, секој пат. Само еден пат не сум застанал, ме казнија 250 евра. Да. А колку често како пешак се случува да ти застанат возилата на пешачки? Па, ретко, бидејќи понекогаш не ни застануваат, ако нема семафор не застануваат, продолжуваат да возат, само тоа. Многу ретко, многу ретко. Кај нас многу ретко. Па, скоро секој пат. Па, морам да кажам дека сѐ повеќе застануваат, макар да има и инциденти и моменти кога навистина не се дисциплинирани возачите и немаат трпение за нас пешаците. А во улога на пешак, дали ви застануваат често? Застанува. Му давам знак, застанува. Мислам, коректни се. Бар сега за сега.